Наследниците и имотот кој се чинува оставината на оставителот и правата на од оставината што им припаѓаат на наследниците, на легатарите и на другите лица, судот ги утврдува по постапката за расправање на оставината согласно законот за вонпарнична постапка. Судот ја поведува постапката по службена должност веднаш што дознае дека лицето е починато или лицето е прогласено за умрено. За смртта на лицето судот дознава по правило кога ќе добие смртовница од страна на матичарот кој извршил упис во упис на смртта во матичната книга на умрените. Освен од матичарот, судот може да добие укажување од други лица во кои спаѓаат наследниците и други заинтересирани лица кои имаат правен интерес да се спроведе оставинска постапка. Според законот за вонпарнична постапка, судот надлежен за расправање на оставината е судот или односно нотар како повереник на судот. Судот му доверува на нотарот спроведување на оставинската постапка и ќе му го достави оставинскиот предмет со сите списи во рок од 8 дена кога предметот е заведен. Во таа смисла, кога станува збор за штитните влогови на едно лице, тие истите се наоѓаат во смртовницата која што се ставува матичарот, односно кога постои спроведува податоци за штитните влогови. А доколку не може да ги прибави овие податоци, ги внесува податоци и истите ги доставува до судот со образложение зошто не можел да ги прибави тие податоци и фактички му утврдува, му навидува податоци кои би можеле да му послужат на судот за пронаоѓање на наследници и имотот на умрениот. Доколку матичарот достави на судот на смртовница или само извод од матичната книга на умрени, судот може да состави сам смртовница или составувањето на смртовницата да му го довери на надлежниот матичар. Судот може, кога тоа е целесообразно, сам да состави смртовница, ако од изводот на книгата на умрените или други јавни исправи е докажено смртта на некоја лица или прогласување на едно лице за умрено. Во секој случај, доколку не е наведен не штитните влогови на наследниците и на легатарите, му останува отворена можноста да побараат попис и процена на оставината. Попис и процена на оставината се врши со одлука на судот во утврдени со законот за вонпарнична постапка и кога тоа го бараат наследниците, легатарите или доверителите на умрениот. Попис и процена ќе се случи без одлука на судот при составувањето на смртовницата по барање на некој од наследниците или легатарите. Во пописот се опфаќа целиот имот на умрениот што го имал во посед во моментот на смртта, имотот што му припаѓал на умрениот, а се наоѓа кај друго лице, при што се назначува кој имот кај кого се наоѓа и по кој основ, како имотот што во моментот на смртта го имал умрениот и за кој се тврди дека е во негова собственост. Во пописот се забележуваат и побарувањата и долговите на умрениот, а посебно неплатените даноци и други давачки. Пописот и процената го врши надлежниот орган на управата, може да го изврши работник на судот, определен од судијата. Доколку веќе е во фаза на расправање на оставината, на ручиштето учесниците може да приговорат на пописот на процената, со што судот може да нареди повторно да се изврши попис и процена. Ако пописот и процената не се извршени, судот може врз основа на податоците од заинтересираните лица сам да утврди кој имот представува оставина. Во таа смисла за ова прашање, тоа е тоа што може да се каже, односно дека наследниците имаат право да побараат пописи процена на имотот, каде што би се утврдила тие штитни влогови за кои знаат дека постојат и би можеле да истите да бидат дел од оставината.